Започнаа градежните активности на улицата Димо Хаџидимов во Штип. Согласно програмата за работа, предвидено е кракот од оваа улица да биде поплочен со бекатон плочки, со што ќе се уреди и модерен изглед ќе добие овој дел од градот. Ова е по барање на жителите и, како што напиша градоначалникот Иван Јорданов на својот Facebook профил, се решава долгогодишно барање и се создаваат подобри услови за движење и живот. Улицата претходно беше со коцка, но уништена и нефункционална. Активностите на терен треба да завршат во текот на наредната недела. Бекатон плочки ќе се постават на квадратура од 496 метри квадратни, а вредноста на оваа инвестиција е нешто повеќе од 830.000 денари. Истовремено завршено асфалтирањето на улицата Четврта македонска бригада во Штип, а се работи на повеќе локации во градот со цел подобри и помодерни услови за граѓаните. Улицата Четврта македонска бригада е со вкупна површина од 670 метри квадратни, а инвестицијата е вредна 373.000 денари. Активности на терен имаат и екипите на јавното претпријатие ИСАР. Од вчера започна и ноќно миење на улиците во централното градско подрачје.